Настанот кој се одвиваше на локалитетот Еленец покрај живописниот манастир кај Горна Цера, вчера собра повеќе илјаде народ од повеќе краеви на Македонија. Организатор беше Здружението на пензионери од Македонска Каменица со поддршка на општината и локални институции и здруженија на граѓани. Покрај богатата културно-уметничка програма во која учествуваа секции од здруженијата на пензионери од неколку општински пензионерски здруженија, се одржа и натпреварот Бабина баница. Според традицијата, баниците се подготвуваа на отворено, се месеа, сукаа и се печеа под вршник. За овој натпревар се пријавија 10 екипи од здруженијата на пензионерите од Македонија. Првата награда, според оценката на стручната жири комисија, ја освои екипата на Здружението на пензионери од Кочани, чиј зелник ја доби и првата парична награда. Екипата од Кочанската пензионерска организација ја сочинуваа Ѓурѓа Тодорова, Стојка Тасева и Перса Стојанова од населбата Оризари. Собирот кај Еленец и пред се убавото време собраа над 6000 посетители, меѓу кои од Кочани беа над 200 и кои покрај тоа што уживаа во живописниот пејсаж и преубавиот манастир, можеа да пробат и селска манџа, подготвена по локална традиционална